Kennen Sie mir nicht? Ne me prepoznavte? Вие навистина не ме препознавте? Мене? Мене можете да ме имате и без да ме видите. Мене можете да ме облечете и без да ме почувствувате. Мене можете и да ме дадете и без да ме имате. Скромността, драги мои, не е за секој. Таа најдобро им прилега на големите луѓе. А знаете ли дека жената можете да ја фалите на најсигурен и најубав начин, ако ја кажувате лоши работи за незините сопернички? А? Што мислите? Ха-ха-ха-ха. Колку ли мажи излагле жени на овој начин? Ако сте сиромашна, но благородна будала, бидете она што можете за да го заработите левот. Но, ако сте богата и благородна будала, тогаш бидете она што сакате. Само не човек полн со разбирања. Тоа не го прифаќам. А вие која бевте? Вие изгледа заборавивте дека се наоѓаме на маскенбал. Приметувате ли кај маестро доза на аруганција и одважност? Но сепак, се случи чирото. Да звундал веќе хат гот, ге захт му схија ин Салцбург. Геборен, токму така. Чудото што Бог нареди да се роди овде, во Салцбург. Чувство како да ме имитирате. Може би. Но тоа е посилно од мене. Го носам секогаш. Помеѓу другото, јас да се престанам. Их бин Волфганг Амадеус Моцарт. Знам. Јас го носам истото име. И роден сум како седмото дете. Да свајсих. Сакам да се занимавам со музика. Вела дека не сум лош. Па да, туре ме нарекува чудото. Го знам и тоа. Облекава која носам и да се суваат джебови. Ми поклонува дукати, прстени, часовници, гердани. Васи, и поест. Ми изгледате како многу успешен музичар. Дали јас ќе бидам некогаш вие? Е, тоа не знам. Но знам дека јас некогаш бев ти. Тој бил седмото дете. Ја погледнавме и приказната за Волфганг Амадеус Моцарт, преточена преку прекрасната глума на овие одлични ученици од Основното училиште Рајко Жинзифов. Повеќе околу овој проект, седмото дете, ќе разговараме со професорот Даме Коларовски. Добар ден и добро ни дојдовте. Добар ден и добро ни најдов. Кажете ни, од каде произлезе идејата за овој проект? Ова е само, може би, на некој начин продолжување од ланскиот проект, кој носеше наслов «Генералот на сите музичари», кој беше посветен на Лудвиг ван Бетовен. Оваа година се обидовме да направиме уште еден проект, односно представа, документирана представа на вредостојни податоци од Робин Ландон,
И оваа представа ќе носи наслов Седмото дете и ќе се занимава со животот и делата на Волфганг Амадеус Моцарт, односно неговите 10 златни години во Виена. Така, дечињата веќе ја научија приказната. Колку сте задоволни од тоа како тие изведуваат оваа глума? Јас мислам дека, секојаш влегуваат 100% во оно што го правиме, но и морам да ви кажам дека секој дневно до 16 часот имаме проби, а почнувајќи некаде од септември го изготвувавме сценариото. Така. Има одличен, добар удел моите ученици баш и во скупувањето на сценариото. Сега почнуваме да работиме на некои ситнички кои ќе го оформат, па така да завршувајќи со костюмографија, сценографија и така натаму. И токму така, веќе кога сме веќе кај костимите, кои се погрежи да ги имаат овие костими? Навистина се прекрасни. Значи, еден интересен дел од костимите, токму на општо задоволство, ни ги отстапи Македонската радиотелевизија ланската година. И за среќа имам уште дел од нив. А добар дел, да. А добар дел од костимите со една прекрасна, морам да кажам, соработка со Македонската опера и балет. Што значи дека многу луѓе ни влегува во расположение. Секогаш е добро дојде на помош, секако. Колку деца учествуваат во оваа представа? Отприлика 20-тина деца учествуваат во представата, почнувајќи од 6-9-летка, 6-класична, до оние кои се сега 8-отделени. Значи имаме и 7-отделенци и 8-отделенци, секогаш што ставаме по нешто за едниот проект. Но вистина примамливо, забележавме одлична глума. Кога ќе може да ја погледнат оние кои што сакаат оваа представа? Кога е премиера? Премиерата ќе биде на 22 април. До тогаш имаме време да вметнеме музика, да видиме кои работи може би ни избегале во оформувањето на приказната. Значи 22 април, недела. 22 април, каде? Во разговори сме со Македонскиот народен театар и мислиме дека примерата ќе биде токму таму. Значи, да има натежина и костимографија, и сценографија, глумата на децата, ама и местото каде што би се одржувало. Ке имаат можност да настапат на една голема сцена, на вистина, каде што настапуваат и најпрофесионалните македонски актери. Тоа е за пофалва, на вистина. Мислам, нека го заслужуваат тоа. Така. Како предизвик е. Дефинитивно. Е, сега, во наредна прилика сигурно ќе може да ја погледнаме целата представа во нашата емисија, но ова беше само дел. Она што преостанува е, нели? Така, јас тука би сакала да се надоврзам. Кога станува збор за животот и делото на Моцарт, има навистина што многу да се зборува и како тоа да се преточи во една представа. Но тука би сакала да кажам некои дополнителни информации, кои што ги погледнав на интернет. Во Германија министер за сообраќај предложил додека се вози да се слуша музика од Моцарт, затоа што тоа ги смирува и оние агресивни возачи. Во Италија пак лозарите тврдат дека грузјето подобро созревало, во Јапонија бананите биле посладки, а пак студентите кои што полагале заедно со музиката на Моцарт имале навистина многу поуспешен испит. Не знам колку е тоа навистина точно, веројатно треба да проверим. И во фармите, веројатно кравите даја повеќе млеко, нели? Па така да. Колку е тоа точно треба да провериме, но дефинитивно со музиката на Моцарт духовно се збогатуваме. Успеавте да допрете преку музиката на овие млади ученици кои што живееме во време каде што примаме секаква музика странска, фолк и не знам што каква, неквалитетна. Без друго, тие веќе како да ги живеат животите на оние личности кои ги играат во представата. Со самото тоа ние морамме најнапред да слушнеме што тоа Моцарт пишува, колку е моќна неговата музика, колку е голема неговата музика и колку е секогаш под наводници Евергрин или популярна. Па така да еден драг пријател кажа следното, доволно и 20-тина, и 30-тина, и 40-тина луѓе денеска на некој начин да ги оплемените. И тоа е нешто плюс во оваа состојба во која се наоѓаме, која за жал на музички план ни забегува. Токму така, мислам дека и ние овој дел го направивме денеска во емисијата. Гледачите, еве, може би ќе се оние кои што не знаат за Моцарт да се заинтересираат околу класичната музика, околу барокот, нешто повеќе да научат. Се надевам. Така, ајде да ги вклучиме и главните актери, нормално. Здраво, најпрво кажи ми како се викаш. Огна. Главни актери нема, сите сте главни актери, предпоставувам, така никако.
И ве кажете ми ваши впечатоци од подготовките додека се подготвуваше ово. Па, бидејќи јас учествував и предходната година, очекував дека и оваа година ќе ме повика наставникот да учествувам и бев пресреќен секако кога ме повика, бидејќи предходната година сето тоа дружење, пробите и сето се беше прекрасно. Па исто и оваа година започна, па дури подобро од предходната. Така, нели секоја година се подобри подобре? Да. Ајде, девојчето, до тебе. Ти како се викаш? Сара. Сара, кажи ми како е чувството да се обличена како една вистинска принцеза? Тоа е сон на секоја девојка. Чувството не се опишува, значи прекрасно е. Добро, со оглед на тоа дека ќе настапите на една голема сцена во Македонскиот народен театар, се надеваме. Имате ли трема? Па нели нормално мора да се има помалку трема, но сепак со постојаното глумење и спремање, тремата... Исчезна. Да. Така. Ајде, сега, малиот и големиот Моцарт може исто така да ги чуеме. Браво. Стоп. Како ме чувствувате се глуми Моцарт? Прекрасно. Колку време ја работевте оваа улога? Напорно ли беше? Забележуваме дека моравте да употребите и делови, нели, од германскиот јазик, па дали беа тешки тие делови за учење? Не е многу тешко, брзо може да се научи. Так. Да го чуеме и помалиот Моцарт. Твоето име? Моцарт е твоето уметничко име, така? Кажи ми, имаш ли некој дел каде што не можеше ништо да запомниш, тешко ти одеше, па се нервираше? Не. Си одеше така... Безприкорно и лесно? Да не кажем дека е безприкорно. Грешките што ги имах на екип поправа. Така, браво, аплоз. Последно прашање до вас. Дали може би планирате во иднина да се занимавате со оваа професија, односно актерството? Не знам. Не знаете? Може би, може би. Зошто да не, ви имате талентот. Така, одлично вие глумите, но меѓутоа, дали никога ще се занимавали ти со цртање? Не, не сте таленти во цртање. Да, што најчесто ете, сакаш да црташ во слободното време? Па не, се цртам помалце. Така, отшто ќе ти дое инспирација, предпоставам, така? Да. Во продолжение да погледнеме повторно за животот и делото на Ван Гог, голем уметник кој што вели дека иако немал тој свое потомство, своите фотографии, своите слики ги сметал како своје деца. Да погледнеме. Така, никако минутите пред самиот крај ни одминуваат, но меѓутоа за сите оние кои што може би не слушнавте, не бевте во тек, ајде да подсетиме кога ќе биде премиерата на Орево Кршачка, повторно официјална покана до сите нас. Значи, премиерата на Орево Кршачка е на 7 март во Театарот за деца и млади во 18 часот и поканувам сите што се љубители на класичната музика да дојдат и да не видат. Што сме направиле? Што нашето училиште значи прави вакви проекти. Иако ќе речеме скромно, меѓутоа не сме многу скромни, баш сакаме и да се пофалиме бидејќи навистина работиме. А и делата сами кажуваат така, за тоа. Така и делата сами кажуваат. Исто така, мислам за да се сработи нешто, треба поддршка, треба поддршка од родители, треба поддршка, нели, и од директорот на училиштето,
Така да сите заедно создаваме убави нешта. Вашето училиште служи како пример на останатите училишта како треба да се работи. Еве, која е вашата порака до останатите? Кога некој ќе посака нешто, значи да оствари, може да го оствари и да си постави предизвик за нешто, за тоа нешто да се случи. Како што еве еден сон, ете мојот сон за Оревокршачка што се оствари. Ќе се оствари во среда. Така, професоре, даме. Скромноста не е за секого, Цеца. Па најдобрим прилега на големите луѓе. Се сложио. Надворсно од клише. Ова е таа интеракција меѓу професорите и учениците, така се разбира да биде. И Боријана, дефинитивно денеска си ја заврши одлично работата, како и останатите нели ученици што се денеска во студиото. Само Боријана би те запрашала дали беше тешко се тоа да се изработи. Па беше малце напорно, но сепак успеавте. Успеавте, еве и денеска во Дзвон тоа го докажавте. На премиерата на 7 март ќе учествуваш и ти, токму така, нели? Да. Тремак има или нема да има? Нема шанс? Има малце, ама така со вежбање ќе снима. Денеска имаше трема? Не, нели? Да, ама малце нека. Малце, тоа мора да има таква да, трема. Нормално. Ти се гледаш како една актерка. Која е твоята желба, која ќе поразнеш? Што сакаш да бидеш? Па, јас имам друга желба. Која е таа, да чуеме? Па, мојата желба е да ставам сликар. Сликар. Браво, браво. Се надеваме дека... Тоа сме сигурни дека ќе ти успе ако напорно работиш на тоа. Како што ова напорно го сработи. Така му така. А сега, овие лимончиња... Не случајно се тука. Не случајно се тука, иако се кисели... И може би некој не сака да ги конзумира, тие се навистина здрави. Во овие лимончиња има една огромна количина на витамин С, на која што им е на сите потребна. Јас ќе ги подалам овие лимончиња во студиото. Добро е за некој додаток, нели? Да послуш, за да ни се заближи. Нека овошна салата, може би, зашто да не. Ние после ќе одиме на овошна салата, а сега да ги подалам овие лимончиња така на овие прекрасни ученици. Притоа еве ќе прашам Боријана, дали ти здраво се храниш? Односно, дали употребуваш овошје, зеленчок? Имаш ли омилен овошје? Па јас секојдневно си зем некој овошје, а мене најомилно овошје ми е зеленото јаболко. Добро, зелено јаболко, ќе имаме во предвид това. Ајде, друг некој да прашаме микрофонот каде, колку здраво се храните. Ајде, принцезата, може така? Имаш ли ти омилено овошје? Да, јагода ми е омиленото овошје. Иако е, значи, во летен период, сепак ми се допаѓа и на посебен начин го сакам. Иначе конзумирам и други видови на овошје. Така. Кои што сите така прекрасни. Така. И навистина е потребно секојдневно да ги употребуваме. Експертите да препорачуваат барем 5 порции дневно треба да има овошја и зеленчук. Тука никаде треба да завршиме емисијата. Таман Михаела треба да ми се придржи тука и да се одјавиме. Лимончињата сите ќе ги изедаме. Тука сме веќе на крајот на денешната емисија. Ќе ви се заблагодариме за вашето гостување. На двете премиери чекајте ни нас. Обавезно доаѓаме. Се надеваме. Гледајте ни утре повторно на Македонската телевизија во 11 часот. Исто така останете со програмата на Македонската телевизија. Ви нудиме многу интересни содржини. И имајте убав ден. Чао, чао.